Левица силно ги поддржува граѓаните и ги поттикнува да излезат на овој референдум и да гласаат против рудникот, бидејќи само на тој начин тие ќе можат всушност да учествуваат во процесот на носење одлуки, што е одлика на секоја демократија. Треба да гласаат и мора да гласаат против, поради тоа што таквите рудници не само во Македонија, но и во целиот свет се познати по предизвикување еколошки катастрофи, но не само еколошки катастрофи, туку и имаат и човечки жртви. Такви примери имаме и дури и во близина, во Бугарија, во Романија, каде што рудниците предизвикале навистина големи уништувања на околината, каде што населението се побунило против нив од причина што тие рудници представуваат отворање дупки во местата каде што треба да се направат и уништување на огромни хектари шуми, не огромни подрачја шуми, потоа уништување на водите во близина. Ќе се употребува динамит, тони, се работи за тони динамит, тоа ќе представува закана за тоа што секојдневно ќе имаат земјотреси во тоа подрачје и тоа се земјотреси од 3, 4, може би 5 степени. Понатаму, тоа што таа прашина која што ќе се крева од рудниците ќе биде отровна прашина и ќе се движи на секаде во околината и тоа луѓето ќе го дишат, што значи дека нема да бидат изложени на ризик само работниците кои работат во рудниците, туку ќе бидат изложени на ризик и нивните семејства, поблиската околина и така натаму. Освен земјотресите, во тоа подрачје земјата никогаш многу години ќе бидат потребни можеби за повторно да биде плодна, а Македонија е многу плодна земја. Ние овде имаме навистина богата земја со многу производи земјоделски и штета е тие да се злоупотребат и уништат на еден ваков начин со средства кои нема да ги ужива Република Македонија, нема да ги користат граѓаните на Република Македонија, туку ќе ги користи некој од надвор, бидејќи од сето тоа што ќе се произведе и добие од рудникот, нашата земја, нашата држава задржува само 2%. Уште еднаш повикувам граѓаните да излезат и да го кажат своето мислење и да не дозволат да бидат замајувани од големите компании кои им бетуваат високи плати, но тие плати понатаму ќе треба да ги користат или за собствено лекување, или за лекување на своите најблиски, или, не дај Боже, за смртни случаи кои се познати во светот. Ќе кажам јас збор 2. Значи, богданчани, гевгеличани го кажеа патот, зедоја, излегоја на референдум и гласаја против рудниците на смртта. Покажаја дека е можно да се земе судбината во своји раце и да не му се дозволува на крупниот капитал да за свој профит ви го уништува здравјето. Примерот со Гевгелија е светол пример на непосредната демократија во Македонија. Во Гевгелија се успеа да се организира првиот успешен локален референдум во Република Македонија. Следете го нивниот светол пример, излезете на гласање и не дозволувајте некој за пари да ви го уништи здравјето и животот ваш и на вашите деца.